Дали пописот од статистичка операција се претвора во политичка? Ова прашање особено се наметнува по изјавата на пратеникот Адеми, кој рече дека нема да ги признае резултатите од пописот, доколку албанците се под 20%, која ги подгра со мнежите за шталување на бројките. Не се шептаат дали нам не прачина, ти пренешу тоа да речистиме ти? Нам не прачин? По, не се дали, но ги прено. По ваквата изјава, која ја разбранува јавноста, Адеми во изјава за Плусинфо веле дека неговиот одговор бил даден на провокативно прашање од Алијанса за албанците. На тоа, тој одговорил дека никогаш нема да го прифати таквиот резултат од пописот. Тој потенцира дека тоа не е став на дуи. Протинките на Адеми се дека според бројот на запишани ученици, албанците би требало да бидат над 30%. За август мирува Адеми. Вели, резултатите од пописот немало да влијаат врз стекнатите права. Секако, пописот, без разлика со кој проценти ќе излезе, на крајот тоа е статистичка и реална постапка, нема да има никаква рефлексија во делот на стекнати права, во делот на уставот, во делот на законите, заради тоа што тоа се стекнати права и заради тоа што тоа се варијабли, реков во глобално село, на миграции, на враќање на граѓаните, на заминување на граѓаните надвор државата, по работа, професионални ангажмани или било што, дефинитивно не треба да влијат и нема да влијат на никој еден од веќе воспоставените законски решенија. Протопозициската ВМРО-ДПМН. Со ова се потврдува фактот дека се прави политички пазар со најголемата статистичка операција. Бараат законот за попис да биде повлечен. Уште сега се праќаат пораки дека бројките во пописот би требало да бидат во некои задоволителни бројки за одредени политички партии. Затоа тезата која што ВМРО-ДПМН ја држи цело време е останува константна и коректна и излегува дека на вистина а статистичката операција попис која што беше планирана, очигледно за некој треба да представува политичка операција, затоа што лицитацијата со одредени бројки веќе ја имаме пред јавност. Зае веле дека СДСМ, ДУИ и сите нивни коалициони партнери тврсто стојат на ставот за одржување на пописот пролетва.